70 домаќинства од штипското село Чардаклија од денес ќе пијат вода од градскиот водовод. Со ова се заокружува капиталната инвестиција на Штипската локална самоуправа тешка близу 360.000 евра за приклучување на приградските и селски населби на градскиот водовод. Овие приградски населби се делови на општина Штип, кои од формирањето до сега користеа техничка вода за пиење и домаќинствата немаа пристап до чиста и здрава вода за пиење. Во населба Балканска, според последниот попис, има околу 600 жители, населба Македонка околу 570 жители и село Чардаклија околу 922 жители. Жителите на Чардаклија по 70 години конечно ќе пијат чиста и безбедна вода. До сега пиеме индустриска вода, од сега ќе пиеме чиста. И е веќе десетина дена ко шо е, ма стварно е убава водата. Преубаво, пиеме ние талок. Тоа не беше вода, тоа беше чудо нешто. Сега имаме вода идеална. Како што у Штип, така и нешто во исти водовод, така ли е? Изведувач на градежните работи е јавното претпријатие ИСАР, од каде веќе ги кројат плановите за идни активности. Во оваа година е предвидено и населба Населје да се приклучи од нашата филтер станица и секако во оваа година, кога ќе заокружиме тај процес на сите овие три населби да добиваат вода од нашата филтер станица, поголем акцент ќе ставиме на реконструкција на постоечките веќе водоводни линии. Знаете дека имаме доста дефекти и дека нашата водоводна мрежа е стара, па затоа, како што реков, ќе се стави поголем акцент на реконструкција. Освен Чардаклија, на градскиот водовод се приклучени и приградската населба Балканска, индустрискиот дел на градот, а во план е и приклучување на приградската населба Македонка.